Силниот есенски бран на коронавирусот не го одминува и регионот на Гостивар. Иако состојбата на почетокот од есента беше стабилна, периодов секојдневно се бележат високи бројки на новозаразени. Само во изминатите три дена вкупно беа потврдени над 160 нови случаи на ковид. Инфективното одделение во Гостиварската болница е веќе преполно. Пациенти се згрижуваат и во амбулантскиот дел, што е ризик за персоналот и граѓани кои се обраќаат за помош со други здравствени проблеми. Значи, капацитетите се преполни. Не полни, него преполни. Значи, заедно со одделението кој има 24 кревети и амбулантата е пополнета со пациенти, приеми фактички се тие. Не се, например, амбулански да се лекува, него приеми се. Значи, тука ние сме ставени во опасност да се заразиме самите, бидејќи друго е во собата кај што лежат во болничките простори, си има посебен тоалет и тие не излагат, тие се тука поставени. Овде кај излагат имаат заеднички, фактички амбулански тоалети, можеме и самите ние, а и други пациенти што доаѓаат со други болести да се заразат. За да се растовари инфективното одделение во функција ќе се стави објектот на поранешна диализа, а за прием на пациенти со ковид и дел од интерното одделение. Диализата уште се уште не е почната, мислам, ќе почнеме денојве, утре, задуте ќе почнете и тие. На диализата сакаме да ставиме, значи, пациенти кои се сумливи и кои се со други, со друга симптоматологија, не мора да се ковид позитивни. И сега рачунаме понатака еден дел од интерното одделение да се отвори како ковид центар горе за потешките случаи, бидејќи таму имаме централен кислород. Збирните податоци од Институтот за јавно здравје покажуваат дека моментално активно болни на поширокото подрачје на Гостивар се 442 лица.